Политичките тензии за сега не влијаат врз потенцијалните странски инвеститори. Првиот човек на ТИРС, Јован Деспотовски, вели дека инвеститорите се интересираат околу актуелните случувања, но нема ризици поради истите, компаниите со кои преговорите се во тек, да се откажат од намерата да го прошират бизнисот во Македонија. Таков е случајот со американско-тајванската компанија, чија највисока делегација следната недела доаѓа во Македонија за инвестиција тешка 250 милиони евра. Деспотовски увери дека ќе направи се овој конзорциум одлуката за инвестирање да ја донесе тука, наместо во Србија или Хрватска како најсериозни конкуренти. Една од клучните позиции, да кажеме, на Македонија во однос на останатите земји од регионот е тоа што имаме гарантирана безбедност и стабилност како членка на НАТО. И навистина не сакам тој дути аргумент да го изгубим. Се надевам искрено дека она што се случува сега нема да ни наштети на позицијата на државата во разговорите со американската компанија која што дојде на почетокот на наредната недела, бидејќи повторам станува збор за инвестиција од 4 милиарда евра. Во пресекот за првата половина од годината Деспотовски соопшти дека се донесени инвестиции вредни 240 милиони евра, меѓу кои најголемата досега германски Gerresheimer, и вработени се нови 1000 лица со што вкупниот број вработени во ТИР зоните за првпат надмина 15.000. Овие договори треба да креираат некаде нешто помалку од 3.000 нови работни места. Чи вкупни приходи, односно вкупен извоз во 10 години секако над 2 милиарди, односно 2 милиарди 200 милиони евра. И приходи за државата од некаде над 120, односно 140 милиони евра. До крајот на 2022 ќе се работи на уште три крупни проекти. Првата здравствена екозона на Балканот, високотехнолошката развојна зона Скопје 3 и пристап до обновливи извори на енергија до дирекцијата.